Данијел Георгиевски, добре дојде во Скопје, познат терен, но сега си член на СТЕУА против фудбалскиот клуб Вардар, македонскиот шампион. Какви се очекувањата во пресрет на утрешниот дуел? Имате голема предност од првиот меч 3:0. Дали очекувате дека се е завршено или има уште 90 минути за играње? Па, како да кажам, ние додавме да тепаме. Мислам, добро, 3:0 таму што добивме од такмицата со Букурешт, па сега тука нормално сам Вардар игра на домашен терен, па сега по квалитето, по све, ние ќе играме како да е 0:0. Така, значи нема никакво опуштање во пресрет на дуелот, иако имате солидна предност. Ба не, мислам тренот и така и ние сме како екипа, идеме 100% до крај. Сега има две оттакмици, за тоа се направи, никој не се знае. Ако ќе Вардар ќе даде гол, онда ќе се дигнат маце повеќе или не знам, знаеш како фудбал е, па сега дај Боже ние да играме истата игра како прошлен дело, па да завршиме со подобар резултат. За вас Филип Втори арена е познат терен, што им кажавте на соиграчите? Па ништо, само дека теренот е слично како во Букурешт, али стадионот е, како да кажем, убаво. Ги слушате. Само дека тоа, дека ќе видиме сега поручок на тренинг како. Па, што само ми кажам, да очекува дека ќе има некоја публика убаво и стадионот е тоа по тоа. Така, дали се осеќате како доматин за разлика од своите играчи? Па, не е во репрезентација сега што доаѓам почесто, али мислам дека дека као гостин сум тука, не сум као домачен играч, па сега со клубот да направиме што треба. Што очекувате од утрешниот надпревар, дали да биде исполнет стадионот? Па, не знам сега, ја што дознав имам многу од фамилија да мислам многу на одмор. Брадочеите и сите, па сега мислам дека и тако и сега седе се на одмор, али сужи дека баш ќе биде некоја публика сега, не исто како Букурешт, али мислам 10 или ако ќе дојат, а не знам ги прочитав и колку што како. Па очекувам добра атмосфера да биде барем. Предстојат и надпревари за македонската репрезентација во септември. Какво е вашето мислење околу крајот на квалификацијскиот циклус? За сега сме на последното место. Па добро, но тука сме сите блиски, една утакмица за тепаш, па 3 бода, тоа е уште 3 бода на нас, па може да се дигнеме на четврто место. Сега тоа е таква блиска група. Мислам дека сега што имавме малку одмор, сите сега на припреми како играчите, сите ќе се вратиме појако форма. Па и сега што се знаеме веќе 2-3 години, 2 години заедно, мислам дека може да направиме не да бидеме на последно место. Ја надминавте повредата. Сега се е добро со на здравствен план. Постигнавте и гол сега во првенството на Романија. Какви се очекувањата за вашата кариера во иднина? Па во иднина не знам. Ја не гледам во иднина што ќе биде. Тоа ако ги гледам тогаш, онда нема да знам што се прави сега. А повредата ми е, уште имам плочка и уште 5 штрафа внатре, али тоа мислам ќе ми стои, не знам сега колку време. Кога имам месец-два слободно може да ги извадам. Али играм со тоа во нога, али мислам дека не ми е проблем. Може да се играм како што треба, али за што ќе биде утре не се знае, или за другата недела или нешто, тоа не. Какви се вашите желби за нареден трансфер? Па за мене не ми е не сум така, не се бунам, како да кажам. Што има добра понуда, се седнам со клубот и со мене, па ќе видиме што како. Мене ми е сведно што како, каде ќе биде. Сепак сте во голем клуб, нели? Задоволни сте што настапувате? Па да, мислам, среден сум и тука во клубот, ме прифати многу баба после само година дена. А голем клуб, се играме прошле година во Европа Лига, сега со Вардар утре што ќе биде, али и очекуваме сега од Лига Првака да влеземе, па се све само пошло понапред. Благодарам и многу среќа. Фала.